Да, се враќаме во емисијата. Како што кажавме, на линија го имаме професорот Мерсел Биљали. Зборуваме вака онлајн, не сме во живо во студио, за жал, бидејќи професорот Биљали е во Гостивар. Професоре, еве вака, за почеток, добар ден, се слушаме, јас вас ве гледам, вие ме слушате, во ред е, нели? Да, да. Да. Европската унија вчера го објави извештајот за напредокот на Македонија. Видовме во него извештајот, како и секоја година, ги опфаќа сите оние главни поглавја од општествениот живот, од реформите во правосудството, економските реформи, другите законодавни реформи, сето она, и извештајот е една мешавина од пораки. Има одредени делови кои констатираат напредок, но има и одредени делови кои констатираат застој во реформскиот процес. Еве вака, генерално за влез во разговорот, како вака цело, како го коментирате извештајот? Па веќе не знам дали да го наречам тоа извештај или одисејада. Значи, реално, Одисеј барем талкал по морето, по морињата, ама без своја Итака. А ние цело време, значи, талкаме со целата држава и судбината на граѓаните. Реално, значи, прочитано извештајот, нема големи промени во однос на последниве три-четири години, освен што ги потенцира посебно аспектите од политички сегмент, што мислам дека сепак едно пооштро посветување на состојбите. Значи, се, ако се анализира добро, значи, тоа е една добра опсежна анализа во однос на економијата, образованието, науката, институциите, судството, организираниот криминал, како функционира државната и јавната управа, медиумите и бројни други состојби. Значи, меѓутоа, сето тоа треба да се каже дека се посветува на еден посебен политички фокус во однос на геополитиката. Значи, ние мора да бидеме свесни дека и Европската унија како конструкција е едно здружение првенствено политичка, па тоа економска и така натаму. Значи, во ваква состојба кога таа со големи напори се бори тоа како да се санира состојбата, посебно безбедностата поврзано првенствено со Украина, а ние како ништо да не се случува, како да живееме во некоја друга планета и како тоа нема да не засега нас и реално, значи, тие конкретни задачи што треба да покажеме авансирање. Никој не очекува дека можеме да направиме спектакуларни промени, но важно е секоја година, значи, еволутивно да направите напредок, а ние тоа, за жал, не го правиме, туку уште поназад идеме во одделни состојби. Земете, на пример, ево, изборите помина, изборите, океј, беа добри, фер, но една работа не се внимава. Оти локалната власт е четвртата власт која треба да биде одвоена од централната власт. Тоа е една спротивставување на централната власт, а е посветена и на интересите на граѓаните. Многу помалце политизирано другите сегменти. А што ние направивме? Значи, врвни луѓе, првите луѓе на власта држеа говори, па знаеле да отидат по штабови, по избирачки одбори, не знам какви, што е тоа драстично прекршување на духот, што значи локална самоуправа, согласно повелбата за локална самоуправа во рамките на Советот на Европа. Ние сме, како што е познато, и потписници и сме ја ратификувале, значи, пред многу, многу години, но реално тешко дека се однесува согласно тоа. Значи, реално може да се каже дека имаме еден голем политички укор. И во однос на состојбите што не покажуваме напредок, туку уназадување, ако тоа не се кажува, само една реченица може да наведува тоа, дека во одделни области дури има уназадување. Тоа е оно помек начин на изразување на нивниот став и тоа на писмена форма, но тоа си е тоа, па ќе видиме како. Да, мене, професоре, да ви кажам, ајде да не речам дека ме изненади, туку добро е барем што во извештајот не е нотирано дека немаме усогласено со надворешната политика на Европската Унија после оние неколку гласања во Обединетите нации, каде што и бевме укорени од Европската Унија да внимаваме што правиме. Ние повторно, еве, сега и последното гласање, кога беше, што предизвика внимание во јавноста, повторно бевме ние, Унгарија и не знам, четири-пет земји, само ние бевме жолти на таа една огромна светска табла. Некако ние, еве, ова прашање веќе како да не се водиме со политиката на Европската Унија или на Брисел, конкретно, туку повеќе гледаме што ќе каже Трамп од Вашингтон. Да, видите, еден е од главните столбови на Европската Унија е заедничката надворешна и безбедносна политика. Дури и во рамките на членките се толерираат некакви дисонанти, но тие не можат да отидат до крајност, а државите кои зависат повеќе, како што сме ние, значи, треба многу повеќе да внимаваме отколку членките на Европската Унија. Но и тоа не е најголемиот грев, искрено кажано, оти сега сме во некој side out комплетно во однос на меѓународните институции, како што е познато сега да ги прашате луѓето дали знаат како се вика генералниот секретар на Обединетите нации, ретко некој знае како се вика, дури израелците, нели, му забранија да влезе во Израел, што значи е комплетно девалвирање на таа институција, но без оглед на тоа, ја мислам дека сепак таа ќе се реформира. Ама ќе треба многу време. Значи, во Европската Унија ќе треба најверојатно да влезат и други држави. Значи, Кина е тука, што е некоја сепак голема сила. Германија веројатно ќе претендира. Па и одделни држави, можеби и африкански држави кои покажуваат бум. Како да влезат во Советот за безбедност на Обединетите нации. Значи, тука, мислам, е грев, ама не е најголемиот грев. Најголемиот грев што ние изгледа по нивни оценки ја играме играта на српскиот свет во нијанси, понекогаш и повеќе од нијанси, а тој српски свет е веќе на пат да се распадне. Дури и Унгарија, која цело време беше црна овца во рамки на Европската Унија, па понекогаш внимава, уште повеќе што таа опозиција сега која има голем замав тамо, најверојатно ќе и биде идната власт, а тоа е политика спротивна на ово што Орбан моментално го води. Значи, ние тој партнер за неколку, кажам, месеци практично ќе го загубиме, ако сме го имале, а сме го имале, потивко сме го имале или потајно сме го имале, па со Србија, која исто така е во работ на граѓанската војна. Ние видовме што се случи во Босна и Херцеговина. Значи, се прават пазари кои никој ни у сон не може да ги замисли, но поради гро политиката, поради високата политика, поради големата политика, и некои, например, знаат да кога опишуваат како непринципиелност на САД, ја мислам дека не е така. Нели им беше ветор и на Караџиќ и на Младиќ дека нема да отидат пред Меѓународниот кривичен суд, па и на, овај, Милошевиќ, па сите тие завршија лошо. Значи, тие сакат да играт тоа што е можно без големи турбуленции, особено Трамп, што не е голем миленик на војни и такви притисоци, туку повеќе е фокусиран кон економските прашања и тоа му е главната цел. Значи, ние и тука не знаеме да играме, играме со губитничката страна. Баш како што со Бугарија цело време држиме некои тензии надвор од секоја логика. Да, да, професоре, ќе дојдеме до Бугарија, тука имаме поголем дел од разговор, но вие сега ми начнавте едно друго интересно прашање, една друга интересна теза, еве, сега кога ги спомнавте Унгарија и Србија, очигледно е дека оваа влада има едни, ајде да речеме, посебни односи со Унгарија, па само ако ги видиме, тоа не е теорија на заговор, само ако ги видиме средбите на министрот за надворешни работи, на премиерот, тие се најчесто некако со унгарските колеги и билатерални посети и така натаму. Но има една поговорка американска која вели, нели, не ги фрлај сите јајца во една кошничка. И сега, доколку ние, како што и вие констатирате, се врземе за таа една оска која оди кон Бугарија преку Србија, на некој начин имаме специјални односи, не дека сега владата се откажува од Европската Унија, туку очигледно е дека тука е најсилна на врската и доколку таа врска пропадне, после што? Тоа е прашањето. После што ќе се свртиме кон Берлин и кон Париз и ќе бараме некакво затоплување на односите, што ќе правиме? Па, не знам, на човекот кој нема знаење или нема доволно знаење, или на човекот кој конзумира премногу алкохол, не може да предвидувате како ќе се однесе тој, како ќе се однесува понатаму. Мислам дека сепак не чекаме, значи, ние наместо да ги водиме процесите, да ги предвидуваме и да почнеме да се престројуваме во таа насока, ние очекуваме процесите да не водат нас. А тоа е најлошо. Значи, не сте успеле да ги предвидувате, па постфестум делувате, тоа си има своја висока цена. И јас мислам дека Македонија е на пат да плати многу висока цена. Сѐ уште ние не сме свесни дека и безбедносно, и економски, и за поголем стандард, и за стабилност, нам ни е потребна и Европската Унија, оти сме членка на НАТО, а не знам и колку сме релевантни таму и не знам колку не почитуваат таму, и тоа е еден голем знак прашалник. Значи, наместо да се фокусираме кон тоа, цело време гајим некој голем патриотизам. Значи, гол патриотизам кој, за жал, сѐ уште се продава кај луѓето, а тоа може многу да ни чини. И се покаже и во поблиска историја и подалечна, значи, такви патриотизми и за силни држави завршија многу кобно. Посакувам нам да не се случи тоа, но реално сме на многу лош пат. Да, еве да се вратиме на европскиот извештај. Значи, во него се вели вака: Македонија треба да ги интензивира напорите за почитување на владењето на правото, особено заштита на независноста и интегритетот на судството, да ја засили борбата против корупцијата, при што се оценува дека е постигнат ограничен напредок во областа на судските реформи. Ова ми се чини дека не е нешто ново, се повторува во секој извештај. И сега, да, има една оценка од дел од аналитичарите кој оди вака, кога го сумира целиот извештај, вели вака: Извештајот е неумолив во својата административна прецизност. Северна Македонија заглавена на патот кон Европската Унија, реформите не ги спроведуваме, а за да се одблокира тој процес потребно е да се направат уставни измени. Ова е сумирано за целиот извештај. Се согласувате ли? Не само што се согласувам, туку ми е многу чудно и на многу луѓе им е многу чудно како не можеме да собереме памет, бар од нашите лоши искуства што сме ги имале во блиското минато. Нели, ние да бевме, значи, малце попаметни, најверојатно ќе се договоривме уште 93-та, 4-та, 5-та, кога имавме на маса предлог Република Македонија цртичка Скопје, и тоа само за надворешна употреба, но патриоти под наводници тоа го сметат трагедија, па потоа понатаму се играше на таа античка Македонија, што реално нема врска ништо со оваа постојна Македонија. Значи, тоа е само играње со чувствата на јавноста за чувствителни државнички работи кои се многу, многу важни. Потоа, исто така, пропуштена исто една шанса, и тоа од структури кои од ВМРО-ДПМНЕ, кои сега се на власт. Значи, тоа нели беше 2008 година, кога требаше, нели, Буш најави помпезно дека ќе бидат примени уште три нови членки, тоа беше групата А3, се сеќавате, значи, кај што спаѓаше и Македонија, значи Албанија, Црна Гора и Македонија ќе стануваат членки на НАТО. Со што практично, а тогаш веќе имаше и политичка волја, пошто бев советник на, прв советник на премиерот и бев упатен во многу детали, значи, тогаш целта беше да се прифати тоа, а Грците под притисок на Американците беа согласни да ја прифатат, да се согласат со членството со ФАЙРОМ, значи, со тоа поранешна Југославенска Република Македонија, и лично бев присутен кога нивниот премиер кажа на нашиот премиер на осмо очи, пошто бевме двајца со двајца, дека, океј, ние ќе се согласиме да бидете примени во НАТО, а најверојатно и во Европската Унија, а тоа се очекуваше 2010 година, но немојте да очекувате дека ќе се зачлените со ова уставно име што го имате, туку ќе со поранешна Југославенска Република Македонија. Значи, важно да влезевме ние таму во НАТО и Европска Унија 2010 и сега ќе прославивме 15 години членство, со што значи ќе имавме развиена економија, развиено здравство, развиено земјоделство, добар стандард на луѓето, можеби ќе повративме дел од луѓе што ни бегаат, за жал, и тоа најдобрите кадри ни бегаат од тука. И никако умно да ни се врати, и тоа искрено ме загрижува многу. Колку е поразителна пораката, професоре Билјали, на еврокомесарката Марта Кос, која ги издвои Црна Гора и Албанија во регионот, а Молдавија и Украина во Југоисточна Европа како најсериозни кандидати за проширување. Замислете, не ја ни спомна Македонија. Ние некако да претпоставуваме дека се наоѓаме во некоја железничка станица кај што поминат повеќе пруги, а ние паркирани во некоја споредна пруга, покривена со коприви, тамо со трева, и никој не сапи. Веќе доаѓаат возовите, стигнуваат и поминуваат со голема брзина, ние само си плачеме за нашата судбина и не гледам дека има некои политички знаци во насока на тоа дека треба умот да ни дојде. Не ни, дури извештајот бил наречен со погордни зборови, извештајче. Претпоставувам дека сте го прочитале тоа. Значи, тоа покажува дека сериозно не живееме во политичка реалност, живееме во некој убав сон што сакаме да ни се случи во реалност, а тешко со ништо да се Тоа е нешто слично како српскиот претседател Вучиќ кога ги навредува европските парламентарци и ги нарекува лажговци, да речеме. Да, кога вие во револт на пораките кои доаѓаат од Европската Унија, го враќате така. Значи, револтот никому не е добар сојузник. Значи, агресивноста никому не иде у полза. Вучиќ веќе е свесен дека заминува од политиката и тој купува само време и неговата судбина е завршена и најверојатно таа нова структура во брза постапка ќе стаса во Европска Унија. Тие немаат некој поголем проблем, освен да го прифатат тоа со Косово, што практично го потпишале. Значи, нема идното водство да игра на таа реторика што игра Вучиќ, така со тие Србите се многу поблиску од нас во однос на Европската Унија, иако кај нив многу што се мисли дека е задоцнато. Така што Македонија ќе остане едно пуст изолиран остров, за жал, нема да ни се пишува добро. Добро, еве, кога ги слушаме претставниците на владата или најчесто премиерот Мицковски кога збори за тоа прашање, па и еве сега ја слушнавме и претседателката Гордана Силјановска, тие велат, ги повторуваат истите ставови всушност, дека ние, да, може да направиме напредок, но не на сметка на националното достоинство, дека Европската Унија среде, како што се изразува претседателката Силјановска сликовито, среде натпревар ги сменила правилата за игра, па нас ни ставиле други правила за игра, па ние сме обесправени, дека бараме дијалог со другата страна, а она што го добиваме како порака од Европската Унија е едната иста. Имате преговарачка рамка, имате услови и тоа е тоа, нема за што веќе да преговараме. Па, една работа ние не сваќаме или не сакаме да го сватиме. Значи, не е таа Европска Унија која нас не моли, оти ние сме ним многу потребни. Напротив, ако ние се зачинаме, тие треба да дават многу пари за нас. Значи, не можеме да разбереме како јавност, велам, остави ги политичките структури кои се склони да манипулираат и, за жал, им оди тоа манипулира, им се продава, сѐ уште им се продава пред јавноста. Значи, не може да сфати дека ние молиме, ние сме напишале молба да се запишеме таму во таа институција важна која се вика Европска Унија и бараме на тоа. Бараме да разговараме, ги молиме, тропаме на секоја врата, нека погледат како прави Албанија, значи Албанија била многу поназад од нас. Кога кај нас беше просечната плата 250 марки, зборувам за 93-та, 92-та, така, кај нив, тие дури не знаеле што е марка, просечната плата беше 5 долари. И сега Албанија не претекна и со стандард, и со развој, и со визија, и со стабилност. Гледате дека таму функционира државата, многу министри завршија у затвор, некои избега, дури и многу блиски соработници на Рама. Значи, а треба да имате државнички капацитет за тоа да го правите. Поинаку не се патува во Европската Унија со багаж кој ние цело време го вртиме и го продаваме тука како ефтин патриотизам. За жал, тоа ќе ни се скрши по главата. Можеби и иднината на државата е во прашање и пред долг период. Значи, таа стагнира и кај бројни луѓе ќе созрева свеста дека ова е губење на време. Значи, прво, зошто ние сме толку против Бугари да влезат во устав? Па тие, ако треба да влезат, тие не треба да влезат поради Бугари. Тие треба да влезат поради нас самите. Тие се малцинство кои треба да ги ужива сите права, дури со позитивна дискриминација. А ние тоа не го правиме, а и наши граѓани, од инат на Бугарија или од некои други причини кои само се маскира со оваа фасада. Има нешто зад тоа што, мислим, тоа води до пропаст, но за жал сѐ уште тоа функционира. Значи, никако да се освестиме што е државнички пристап, што е дневна, ефтина дневна политика. Ние продолжуваме да играме со многу, многу ефтина, па дури ако сакате и опасна дневна политика, која може да ја чини на државата комплетно како целина. Добро, сега, еве, како што гледаме од изјавите на премиерот, освен оние гаранции кои ние цело време ги бараме за да се направат уставните измени, дека Македонија нема повторно да биде блокирана од Бугарија во текот на процесот, веќе често се повторува и она директно барање за реципроцитет. Премиерот вели, ако Бугарите влезат во уставот, бараме и почитување на правата на Македонците во Бугарија. Сето тоа има логика, ами има една работа која е во меѓународните односи се нарекува политички опортунитет. Да бевме ние паметни, да игравме како што треба, тоа што го имавме и што го и сега го објаснивме во однос на Грција, ние ќе влезевме во Европска Унија пред Бугарите и тогаш можевме ние да им поставиме на нив услови, да ги стават во устав, во нивниот устав, не знам, другите нации што ги имат, и вклучително и македонската нација. Но вие сте доведени самите себе по вашата грешка до оваа ситуација друг да ви ги диктира услови. Значи, тука е вашата слабост, ваше незнаење или вашата манипулација. Тоа е. Значи, ова мора да им кажеме на луѓето и на јавноста како цели. Значи, состојба, ти од состојба на губитник сакаш да бараш нешто што само силните го бараат. А си можел да бидеш ти силен и да диктираш услови. Значи, тука е она што ние водиме како лоша политика и никако да се исправиме, никако да се гледаме на огледало дека грешиме, никако да се коригираме, туку продолжиме упорно да удираме со главата кроз ѕид, мислејќи дека ѕидот е послаб од нашата глава. Да, еден од бугарските европратеници, Андреј Ковачев, неодамна изјави дека, иронично се разбира и саркастично, дека за македонците нема проблем да влезат во Европската Унија, бидејќи 200.000 од нив имаат бугарски пасоши. Сега, доколку и Албанија стане членка на Европската Унија, зашто веќе доста известно се зборува, се спомнува и термин до 2030 година заедно со Црна Гора, а доколку ние останеме надвор, се разбира, во Македонија живее еден голем дел од албанскиот народ, тогаш претпоставувам дека ќе имаме исто таква некаква слична ситуација и со албанците во Македонија. До што ќе не доведе тоа? Па многу сте во право со оваа констатација. Оти сега во неформални и слободни разговори меѓу обични луѓе, па и дури интелектуалци, сите се на мнение дека и ние сме жртва на некакви глупости. Мислим како народ. Не зборам за политички структури кои на албанско исто така не се разликуваат и од македонските структури, но како јавност, и мислам дека и вашето прашање во таа полза, значи јавноста почна да се развива во насока, па ние само губиме време. Стандардни паѓа, се осиромашуваме, децата ни бегаат од тука. А зошто да губиме време во оваа држава? Ако Албанија влезе во Европска Унија, па можем да ги молиме нив да бидеме дел од... Значи, има такви разговори, тоа секој ден се масовизира. И само политички миоп или слепец кој не ги гледа состојбите и не знае да ги објаснува, или желбата за власт е посилна од рационалноста, тоа не го гледа. А тоа, за жал, е реалноста и со тоа сакаме ние или не ќе се судураме денес или утре. Меѓународни односи, знаете, ние бараме правдина и, не знам, реципроцитети, па гледа што се случува денеска во меѓународна заедница, какви војни, какви напади, какви страдања, никој не спомна ни меѓународно право, ни кршење на тие принципи, ни територијален интегритет, ни суверенитет. Значи, како не го гледаат тоа? Ја не мислам дека тоа е прашање на обични луѓе да го гледаат, туку прашање на елитата. Ако политичката елита е склона кон манипулација и тоа го гледаме и денеска. Како таа елита, интелектуална елита, луѓе како не реагираат на тоа, па потпаѓаат под ефтини трикови, кои, за жал, по долго време се продаваат тука кај нас. Да, добро, еве, да го завршиме ова поглавје во однос на евроинтеграциите со, ајде да не биде се така црно, да речеме. Имаше една изјава на премиерот Мицкоски кога беше во Лондон на самитот за Западен Балкан, каде што рече нешто отприлика, верувам или мислам, сега парафразирам, се разбира, дека во скоро време после изборите или пред Нова година, нешто така отприлика беше изјавата, ќе има некакво раздвижување или интензивирање на решавање на проблемот со Бугарија, но рече, ајде да видиме. Еве, и според вас, кое би било можното решение во сегашнава констелација? Доколку владата остане на тој став отприлика дека ние бараме некакви гаранции од Европската Унија, дали може да биде такво некакво решение? Нешто да ни даде Европската Унија, дали некаков non-paper или нешто што отприлика би ги задоволило тие барања тука? Па гледам дека одделни пипала на премиерот дават некакви изјави од надвор. Значи, да тргнеме, меѓутоа да имаме некаква изјава од некој субјект, првенствено од Европска Унија, дека ова ќе биде последно и нема врз тие сегменти некој да не кочи понатаму и дека тоа да се случат некакви уставни измени, но сепак како ад акта ставени, што не е својствено во ниедна држава, значи никаде се немат случај уставни измени кои нема да бидат во сила додека не ги завршиме некои процеси, тоа не е возможно. Или пак се тоа иде помекше се, помекше сега, помеко сега во насока на тоа бар да бидеме сигурни, значи, не кажу дека не треба да стапат у сила тие уставни измени, па да бидеме сигурни бар дека нема некој да поставува слични барања понатаму, што мислам дека е некое раздвижување, веројатно свесни након, после тоа што го зборевме во однос на геополитика тука во соседството, што е многу опасно за Македонија вака како што игра. Бар некој, ако има 5 грама ума, веројатно тоа го знае, го разбира и треба да најде решение. Значи, ние мора уставните измени да ги правиме. Нема нит механизам во Европската Унија некој да даде такво ветување. Оти тоа не функционира така. Значи, секогаш вие се движите низ еден пат и никогаш не може да кажете патот, знаеш, дали ме напаѓа некој волк од лево и некој куче од десно, дајте ми гаранција. Вие ќе се соочите со тоа, значи, со сите тие проблеми ќе се движите напред. Тоа е улога на политичарите, да најдат решение кај што е тешко, таму кај што е лесно нема проблем. Да. Добро, тука би го затвориле веќе овој дел, да речеме, поврзан со евроинтеграциите. Имаме околу 15-16 минути до крајот на емисијата. Ајде да видиме нешто околу изборниот процес, локалните избори, имено, тие завршија, но знаеме дека и во четири општини изборите ќе почнат од почеток, меѓу кои и општината Гостивар, Маврово, Ростуше, Центар Жупа, таму изборите ќе почнат од почеток. Исто така, нема да премногу да ги повторуваме, резултатите веќе се општо познати. ВМРО-ДПМНЕ апсолутен победник на изборите. Коалицијата Вреди исто така е победник во албанскиот блок по број на освоени градоначалнички места. Имаме еден исклучително слаб резултат на СДСМ и еден интересен во најмала рака резултат на Левица. Бидејќи вие сте од Гостивар, еве директно да ве прашам, што мислите за повторените избори, бидејќи тука е многу интересна и улогата на господинот Таравари. Имено тој од владина коалиција премина во опозиција, во коалиција со ДУИ и сега некако ми се чини како целата таа негова стратегија да виси на конец, иако во првиот круг кандидатот кој беше поддржан од него убедливо водеше во Гостивар. Но сега со немање цензус, сето тоа како да се проблематизира? Па искрено да кажам дека поглуп закон не знам дали има некоја држава. Значи, одржуваме избори и втор круг би требало, тоа е стандард, дури и по повелбата тоа е јасно кажано. Значи, не се бара некој во првиот круг, некој во вториот круг некој цензус за легитимитетот или кредибилитетот на изборите. Значи, ние втор круг, наместо да отиде тој што добива повеќе гласови, ја повторуваме постапката од почеток, после, не знам, три, четири, кој знае колку месеци, па потоа, значи, не важи тоа дека има цензус. Значи, во вториот не круг, туку вторите избори, практично нема цензус. Тоа е апсолутно недозволиво, само губење време, институциите не функционираат, бар на локален ниво, и тоа воопшто не е добро и тоа што побрзо треба да се смени. А друго, политички тие игри, тоа политичките партии ги прават, гледаме ние во сите области, левица со десница, десница со, не знам, средната политичка ориентација и така натаму. Значи, целта тука не се идеали, туку е власта по секоја цена. За жал, СДСМ загуби многу и мислам дека сериозно тие треба пред огледалото да седнат и да се залага за комплетно ново кадроско решение и тоа на најдемократски начин да овозможуваат, значи, квалитетни луѓе кои имаат познанство по таа материја. Значи, за мене не е добро од добар професионист, лекар меѓу ретките, да направиме, не знам, условно кажано, лош политичар и да го деградираме, и тоа не е добро. Значи, мора СДСМ да си седне пред огледалото, да расчисти со проблемите и да даде можност на нови структури да ја водат таа партија, оти лоша, значи, слаба опозиција директно се рефлектира врз функционирање на системот. Утре дента, на пример, може таа партија да остане со 10 пратеника и практично Левица да добие 20 и не знаеме дали воопшто имаме опозиција. Оти Левица стандардно добива од тие незадоволници што се опозиционери, па од инаа би гласале. Левица нема некој стандарден електорат и таа ги користи состојбите што се случуваат во нејзина полза во одредени односи. Значи, тука сериозно треба да се размисли што треба да се направи. И кога велите реструктурирање на СДСМ и го спомнавте, значи, велите дека треба таму промена на лидерската позиција, промена на претседателот на партијата. Видите, објективна одговорност е на претседателот на партијата, оти тој си ја направи структурата. Не може да барате вие одговорност во однос на структурата која самите сте ви. Значи, вие сте или не сте предвидувале, или не сте имале знаење, или сте биле слаб селектор да направите подобра екипа, а тука имате објективна одговорност. Значи, вие немате вина затоа што е структурата таква, но имате одговорност, објективна одговорност која се дава по автоматизам, политичка одговорност. И секое игнорирање на тоа, уште помалце ако бројни луѓе викаат дека некој друг ги влече конците од надвор за своји интереси, тоа е многу лоша ситуација. Без оглед да тоа може да не е вистина, но луѓе веруваат на тоа, само зашто веруваат, вие сте на електорален пазар, значи треба да внимавате и да бегате од тоа. Јас се надевам дека ќе смогнат тие сили, оти без јака опозиција власта може да направи што сака. Да, кога зборуваме веќе за опозицијата, таму се наоѓа и ДУИ, можеби на некого тоа му изгледа чудно после 20 години на власт, но така е, тоа особено го покажуваат и резултатите од локалните избори, таму се најавува конгрес. Што очекувате сега? Мислите ли дека е можно Али Ахмети да се повлече од ДУИ, па и од политиката, и што мислите за иднината на таа партија? Бидејќи постојат едни, ајде да речеме, две спротивставени мислења. Едното е дека да, треба да се повлече, таму треба исто така нови, свежи луѓе и така натаму, но има една друга теза која вели вака, не, тоа нема никогаш да се случи, Али Ахмети ја создаде таа партија, Али Ахмети ќе ја затвори. Тоа е тоа. Што мислите вие? Ја мислам дека никој нема приватна своја политичка партија. Вие сте јавна личност и кога сте структура на бројка изолирани, не знам, кои веруваат во вас, но вие ги водите кон една насока. Сте ги водиле подолг период и секогаш сте ги добиле изборите. Но, видите, добрите лидери кои имаат визија, значи, тие ќе се повлечат обично кога се најсилни. Значи, не очекувате да ви се случи пораз или аварија или потоа да се повлечете оти, значи, сепак, од тој сјај што сте го имале со години, вие расчистувате со тоа. Значи, го немате повеќе тој сјај. И затоа паметни водачи бегат кога се најсилни и ќе назначат човек кој бар по нивна претпоставка е многу подобар од нив, многу пообразован од нив, знае визија. Значи, за жал, ние сѐ уште, готово сите политички партии се слуша дека има некој оперативна економска визија што треба да се направи со Македонија. Ако Македонија во таа бивша поранешна Југославија снабдувала со земјоделски производи околу 25% од југословенскиот пазар, сега таа увезува милијарда и нешто, значи, евра, продукти од надвор. Значи, ние немаме визија што е земјоделство, модерно земјоделство, немаме визија што е рурален туризам, немаме визија како да отвараме работни места. Значи, се слушај, дури и при парламентарни избори, никој не зборува за економија. Ние сме ја затрпе таа администрација која во поранешна Македонија, мислим, кога Македонија беше членка на Југославенската федерација, беше заедно, значи, јавна и државна администрација, 70.000 луѓе. Сега имаме 140.000 луѓе. Значи, партиски војници ги трпиме таму. Наместо да предвидуваме фондови кои се неповратни, најмалку три фонда од Европската Унија, кои можеме да ги подучиме луѓе, да ги подучуваме да прават проекти, да може да добијат пари и да направат модерно земјоделие, да има, да извезуваме. Знаете колку е извозот на Холандија, на пример, годишно? Наш извоз во однос на земјоделските производи не стигнува ни милијарда. Значи, помалку од милијарда, а холанѓаните, кои се нешто поголеми од Македонија, има 123 милијарди евра годишно извоз. Значи, во овие услови што ние ги имаме, да го немаме приближно бар 50% од нивниот потенцијал, со што ќе станевме стварно развиена држава, стабилна, функционална, немаше луѓе да ни бегат, туку ќе молеа луѓе да дојдат кај нас да работат. Значи, ние немаме ум, немаме, нели, немаме здрава наука, за жал и дел од научниците играат како што свираат политичари, што не, ни во комунизмот не беше така. Значи, еве, јас слушав едни економисти кои ги фалите, секогаш ги фалат победници. Интересно, при секој избори, кој победува, тој како славен, не знам, економист или тој или повеќе, ја фалат власта. И од таква структура немате ништо. За жал, значи, лидерот не треба да гледа како до наредните избори, туку како до наредната генерација, како за наредната генерација, нивниот опстанок, нивниот живот. Тоа ние го немаме, тоа ни фали. Да, за жал. Да ве вратам повторно на, еве, на политичката анализа. Во однос на ова, што мислите за коалицијата Вреди? Бидејќи таму сега имаме двајца лидери, господинот Меджити и господинот Касами. Коалицијата ги помина овие избори релативно добро, успешно, јас би кажал, со најголем број на освоени градоначалнички места. Мислите ли дека ќе обстои коалицијата, бидејќи сега некако наликува како да се зацврсти? Ја мислам дека тие ќе се снајдат, тие тргна во многу понеповолни ситуации од нула и сега има добра позиција и нема причина да им се случи нешто лошо. Не верувам дека има и таму големи кавги околу тоа, дали ќе се спојат во една политичка партија, ја претпоставувам дека ќе се спојат и ниту е дилема кој ќе биде лидер, веќе тоа е познато унапред. Значи, не гледам дека тие во таква комоција што се наоѓаат сега, дека им е тешко и дека ќе избијат не знам какви проблеми. Една работа е кај нив, тие ќе држат подолго време, период таа ипотека на туторство, односно на премиерот, дали ќе смогнат сили да се ослободат од тоа, тоа на нив останува, но најверојатно луѓето, тие се пред мониторинг, луѓето цело време ги пратат и веројатно се свесни тоа, ако не се свесни, веројатно ќе платат цена. Да, ја спомнавте вие пред малку Левица. Има ли потенцијал Левица да стане, они веќе велат дека се втора опозициска партија, но сега според гласовите сѐ уште не се, иако го имаат еден интересен успех во Скопје. Има за нив една анализа која вели дека во однос на нивниот лидер, дека тој им е најголем проблем во однос на јавното мислење, дека тој им е истовремено и гас и кочница, дека поради него не можат да одат понатаму. Што мислите? Не само јас, туку многу луѓе мислат дека потенцијалот на Левица е тоа. Дури ова што малку повеќе добиват на успех е временски, значи не спаѓа во тоа стандардно, оти СДСМ испадна ептен слаб и Така што тие немат локомотива за да бидат, да ги влечат да станат втора сила или можеби прва сила. Оти знае некоја левица, пошто ова не дефинира каква левица, пошто едно време беа, го посетија гробот на Енвер Хоџа и идеолошки е проблем да ги прочитам. Но дури да е умерена левица, тоа знае да биде јака партија. Но овој лидер толку е потенцијалот да влече до овој степен, ова му е максимум, значи, и по изгледот, и по формата, и по дејствувањето, и реториката не се очекува од него повеќе. А СДСМ може да зајакне, стварно треба луѓе, јас мислам, првенствено треба да гледат кон важни луѓе кои се докажа, кои се познати, дури треба да трагат по економист некој што ја познава сферата на економија, доста ни од гола политика. Треба, луѓето треба да живеат од економија, треба да јадат тие три пати на ден, не се живее од политичката реторика. Да. И добро, еве, за крај констатиравме уште на самиот почеток на политичката анализа дека ВМРО-ДПМНЕ е апсолутен победник на изборите, тоа не е спорно, иако има анализи со помал број на гласови, со пад и така натаму. Се е тоа добро, но сепак 55 освоени општини, тоа е тоа. Но сега ВМРО-ДПМНЕ ги има во своите раце сите три полуги на власта. Го има претседателот, сите четири, ајде да речеме, претседателот, централната власт, извршната власт и локалната власт. А знаеме дека со апсолутна власт доаѓа и апсолутна одговорност. Свесни ли се за тоа, дали мислите, бидејќи веќе нема да има изговори? Ме разбирате, нема веќе на кого да се повикуваат. Па ќе се повикуваат сега во како треба да се реформира судството и треба и тоа да се усвои. Значи, види, кога имате по многу власт, тогаш треба да бидете најмногу претпазливи, оти не знаете кај веќе да префрлувате одговорност. Значи, треба само да отидете пред огледало и да покажете со прст. А тоа сте вие. Мислам дека и ово да не заборава. Иако ги доби изборите, реално не би рекол дека изборите беа, овај, легитимни, да, ама не и кредибилни. Од самиот факт, значи, што многу луѓе не ви излегуваат на гласање, ве бојкотираат. Имаме пад дури и во СДСМ, и тоа многу, многу гласачи. Имаме пад 120 и нешто илјади во ВМРО, значи, покажува дека не постои опција која ги привлекува луѓе. Постои опција помало зло. И луѓето цело време гласат за помало зло, оти нема добро. Значи, сѐ уште не е на повидок добра опција за луѓе да може да гласат за добро, која ќе направи револуција, не во смисла реална револуција, туку револуционарни промени во општеството. Оти како е можно, значи, ние сме биле 91-ва втора држава после Словенија во однос на развојот и функционирањето, од сите други држави, Полска, Чешка, Естонија, Литванија, да не зборам Бугарија, Руманија, така натаму, и Албанија. Сега сите тие не надмина, и дури и Косово не надмина, што стана држава многу подоцна. Значи, тука ние мора да најдеме одговор на ово прашање и не знам како воопшто почесто треба тоа прашање да се постави. Значи, што ни фали нам што не можеме да го најдеме патот? И тоа 20 или 25 години не може да го најдеме патот. Или 30 години, да кажем повеќе. Да. Добро, ова нека биде ваша порака за крај. Професоре, ви благодариме за вашето одвоено време и за учеството во Студио 10. Ми беше драго, беше чест. Благодарам на поканата. Благодарам уште еднаш. И почитувани, ова е крајот на ова Студио 10, на оваа емисија. Ви благодариме и на вас на вниманието и на довербата и останете со програмата на Телевизија 24.